ovaj nadprevar utrke bide poseben nadprevar. Se nadavam na da ga izradujeme našte navijače su jedan povoljan rezultat. Srekjen sam što se oprostavam na jedan vakov, na jedan vakov način, na jedno golemo nadprevarување, бидејќи сон од мој, не само мој, туку и на сите мои колеги, на селекторите, на цела македонска јавност, се оствари и Македонија да ја гледаме на едно големо надпреварување и мислам дека по-добро простување од надпреварот против Холандија не можев ни да посакам на едно европско направенство на еден стадион како што е Јохан Кројф и мислам дека сварно има емоции, али сум смирен, имам одиграно веќе доста надпревари. Знам како е да се носам со ваков товар. Може би после надпреварот малку ќе ми биде чудно, бидејќи не знам во иднина што и како ќе биде со мојата кариера, али среќен сум и едноставно задоволен што Македонија играше на едно големо надпреварување. Дај Боже да биде со еден добар резултат. Знаеме дека Холандија е едно од фаворитите на ово европско првенство, играме на нивен терен, али ние треба да одиграме храбро, отворено, како што го одигравме второто полувреме против украинците и мислам дека можеме да ги изненадаме. Знаеме дека има цварно јака квалитетна репрезентација, ќе биде многу тешко, али, како што кажев, ако ние одиграме како што знаеме и умееме, мислам дека можеме да ги изненадаме холандјаните.